Во Скопје со повеќе од 600.000 жители, само 28 луѓе се борат против дивите депонии. Имаме проблеми во градот, меѓутоа полека се решаваат тие проблеми. Кога надлежните се немоќни, група активисти секој викенд чистат по една мини депонија. Има толку многу ѓубре што навистина се прашувам дали постојат служби кои се бават со таа тема. Антикорупцијската комисија отвора предмет за предизборните унапредувања и именувања во армијата што ги потпиша Иванов. Сметаме дека има доволно материјал да се отвори постапка. Судир на релација врховен командант, Министерство за одбрана пред крајот на мандатот на Иванов. Зошто Пендаровски е подобар кандидат од Шекеринска? Меѓу четворицата кандидати, тројца сме министри. И сметавме, слично како што кажа и премиерот, дека сме превзеле обврски и дека тие обврски треба да ги реализираме. Апсолутно не е важно каде Оливер ќе биде. Важно е да помага на државата и да помага на партијата. Од Конгресот на СДСМ за потврда на кандидатурата на Стево Пендаровски за претседател на државата. What are the chances for North Macedonia to officially start the accession negotiations with the EU? The chances are not bad. Кратко интервју со европратениците Флекенштајн и Кукан. Законот за антидискриминација девет месеци блокиран во собранието. Колегата Влатко Ѓорчев веќе неколку месеци не го става на дневен ред. Но проблем има и кај други партии. На повидок деблокада, веќе од утре.